Лазар Поптрајков е еден од најистакнатите раководители на Македонската револуционерна организација во Костурскиот револуционерен реон. Тој е познат учител, раководител, организатор, војвода. Тој уште од најрани години се вклучил во македонското револуционерно движење и станал член на внатрешната македонска револуционерна организација. Во колективната меморија на македонците во Коструско останал забележан како борец за слободата на Македонија, борец против турската војска и борец против гркоманската пропаганда во овој дел на Македонија. Една од личностите во македонското национално и револуционерно движење, кој ги надминал локалните рамки каде се борел, а тоа е Костурскиот револуционерен регион, и станал синоним на македонскиот непокор во неговата борба за слобода и автономија. Ова во своите спомени го забележал и Анастас Лозанчев, кој што за оваа категорија на македонски револуционери и на македонски дејци едноставно ќе запише дека тие просто се сраснуваа со организацијата. Македонската револуционерна организација имала огромна поддршка кај македонскиот народ во сите делови на етнографска Македонија. Костурскиот район бил еден од најдобро организираните, а за тоа голема заслуга имали и локалните раководители на организацијата. Лазар Поптрајков бил меѓу најпрепознатливите македонски револуционери, кој оставил траен белег со своето дејствување и организаторски способности. Лазар Поптрајков е роден во 1877 година во селото Дмбени, Костурско. Своето образование го започнал во својот роден крај. Потоа продолжил со своето образование во Солунската екзархиска гимназија и во учебната 1896-97 година Лазар Поптрајков, како ученик во шести клас од оваа гимназија, земал учество во ученичкиот бунт против екзархиските учители во гимназијата. Овој бунт бил организиран од членовите на внатрешната македонска револуционерна организација, кои што биле ученици во оваа гимназија. Како еден од водачите на бунтот бил и Лазар Поптрајков, поради неговото учество во бунтот. Поптрајков бил исклучен од Солунската гимназија во време кога бил запишан во шестиот клас. Веднаш потоа, младиот костурски револуционер заминал во Софија, откаде упатил писмо до екзархијата во кое ја објаснил работата на учителите во гимназијата против кој го кренал својот глас во ученичкиот бунт. Екзархијата го сменила првобитното решение и му дозволила на Лазар Поптрајков да се запише во седмиот клас на Солунската гимназија. Под притисок на тогашната јавност, Поптрајков сепак бил вратен во гимназијата и повторно бил запишан, пошто ја завршил за еден пократок временски период. По завршувањето на гимназијата, Лазар Поптрајков се вратил во неговото родно село Дмбени, каде што веднаш се вклучил во трескавична организација на населението и неговото вклучување во мрежата на ВМРО. Тие негови обиди почетни биле на вистина успешни. Неговата организаторска активност била во моментите кога тој бил само 20 годишно момче. Значи, така млад човек да се вклучи со таква трескавична енергија и со таква сериозност во организацијата не останало незабележено и кај населението, но кај раководните структури на организацијата. По однос на неговите ставови, по однос на неговите идеи, по однос дури и на неговата
заложба за чистотата на македонското револуционерно ослободително движење, тој ќе биде најблизу до неговиот учител Пере Тошев. Како младинец добил задача од страна на раководството на организацијата да подготви и организира ликвидација на некои локални шпиони кои што издавале тајни поврзани со ВМРО. Таква една ликвидација на еден локален шпион во Костурско, во близина на селото Дамбени, уште повеќе го зацврстило авторитетот на Лазар Поптрајков кај македонскиот народ. Неговото име со стравопочици изговарало во гркоманските средини и со стравопочици изговарало дури и кај турската власт, иако бил многу млад. Имено, ако се видат анализите на сите предавства и афери кои се случувале во внатрешната македонска револуционерна организација, може да се види дека во Костурско во периодот од 1899 година до 1903 година се случиле 14 големи провали. Не е случајно, бидејќи во овој дел од Македонија, во Костурско, во Леринско, македонскиот народ бил доста поделен на црковен план, на екзархисти и на патриаршисти, односно, како што се вика, македонци гркомани и македонски бугарофили, бидејќи во овој период македонскиот народ, односно, милето се делел според неговата црковна припадност, а не според етничката припадност. Во ноември 1899 година, заедно со другар му Вељо влегол во селото Черешница. Влегувајќи во еден селски дуќан, поп Трајков и Вељо не ги поздравиле турските заптаи, кои веднаш им се нафрлиле и ги совладале. Турците били изненадени, кога при претресот кај македонските револуционери биле пронајдени револвери, а кај поп Трајков и печат на организацијата, расписки и список на членови на ВМРО во костурските села. Револуционерите биле однесени во затворот во Клисура. Турските власти го повикале учителот од соседното село, кој што го познавал Лазар Поптрајков уште од неговите рани ученички денови, односно тоа бил неговиот учител од трето и четврто оделение во селото Дамбени. Неговиот учител на некој начин го спасил Лазар Поптрајков во оваа ситуација, значи и самиот учител бил член на организацијата, пред властите изјавил дека не го познава Поптрајков, ако га било побарано од него да ги погледне документите или хартиите што биле најдени кај Лазар Поптрајков, тој почнал да ги разгледува и сето тоа што било важно за организацијата го издвојувал на страна и го представил пред властите како некој неважни харти и тоа што не било компромитирачко, значи го спакувал во едно пликче и им го дал. Од тука Лазар Поптрајков бил спроведен, значи тоа се случило во Клисура, потоа бил однесен во затворот во Костур. Тука одлежал 2-3 месеци и бил префрлен во затворот во Корча во Албанија. За време на неговите затворски денови тој често читал и се обидувал да оствари контакти со локалните албанци. Дури од некој локален албанец затвореник во затворот во Корча му било ветено дека по неговото излегување од затвор ќе му бидат обезбедени соодветно муниција и оружје за потребите на организацијата. Веднаш по неговото излегување од затвор во 1901 година, Лазар Поптрајков се вратил во Костурско и во родното село Дамбени, и тоа токму во моментите кога од страна на организацијата бил назначен Гоце Делчев да изврши ревизија на Костурско и на тој југозападен дел од Македонија. Тие заеднички делувале тука во подготовката на организацијата за предстојното востание. Меѓу нивните активности, тука е значајно и нивниот однос кон еден од членовите поранешни на внатрешната македонска организација, кои што се одметнале и се ориентирале кон грчките пропаганди, односно влегле во служба на така наречената македонска борба, организирана од страна на грчките служби. Тоа бил Коте од Рулја, но без разлика на однесувањето на Коте, значи и ставот на Гоце Делчев во принцип бил, ако може, сите елементи
од македонското население да се привлечат повторно и да се активираат во редовите на организацијата и да се држат нели по таа организацијска дисциплина. Во дневникот на Васил Чекаларов се споменуваат неколку податоци за разговорите со Коте, во кои посредувал и Лазар Поп Трајков во април 1902 година. Му напишавме на Поп Трајков веднаш да се врати од Костур и при квечерта тој стигна. Го испративме Поп Трајков да го бара Коте, го нашол во Статица. Му кажал на Коте за моето пристигнување и да имаме една средба, за да се случи помирување меѓу нас и да го признаеме за преспански војвода. Коте се согласил да се видиме и заминал за Трнава. Тој му раскажал на Поп Трајков дека Петров бил убиен од некој учител од Преспанско, од невнимание. Како што сиграл со револверот, му се испуштил и тешко го ранил во главата и по 6-дневно боледување умра. На други луѓе, Коте и неговите другари, им раскажувале дека имале средба со турска банда и убиле 10 турци. И тогаш бил убиен Петров. Поп Трајков ни напиша за горе изложеното и не повика да се сретнеме во Брезница. Согледувајќи ја штетата која по револуционерното дело ја предизвикувала поделеността на македонскиот народ на црковен план, Лазар Поп Трајков бил еден од македонските застапници кој се залагал за помирување помеѓу македонците поделени со патриаршијата и екзархијата. Во овие рамки тој затоа може би за некои оценки кои ги даваат, може би наивно, барал да се помири со Коте од Руљак. Меѓутоа на пат за Македонија, Лазар Поп Трајков во Скопје бил откриен од страна на турските власти и бил затворен во затворот Куршумлијан. Таму останал се до февруари 1903 година, кога била прогласена амнестија и Лазар Поп Трајков бил ослободен од затвор. По ослободувањето од затвор, Поп Трајков се вратил повторно во Костурско и заедно со неговите соборци Васил Чакаларолов, Лазар Москов, Манол Розов и други костурски револуционери работел на подготовките на населението за кревањето на Илинденското востание. Објавувањето на Илинденското востание, костурското раководство на ВМРО и самиот Лазар Поп Трајков како негов началник го пречекал со воодушевување. Тој напишал едно кратко писмо до сите костурски села во кое што ги повикувал масовно да востанат за извојување на автономија на Македонија и да се приклучат на било кој начин со оружје или без оружје во редовите на организацијата при извојувањето на слободата на Македонија. И токму затоа не зачудува фактот што на Смилевскиот конгрес при крајот на април, значи 903 година, кога се одлучувало за дигање на востание во Битолскиот револуционерен округ, костурчаните и представниците од костурските организации револуционерни биле најцврсти приврзеници на одлуката на востание, придржувајќи се на она на Даме Груев дека подобро ужасен крај отколку ужас без крај. Лазар Поп Трајков составил еден краток повик од името на Костурското районско раководство, кое куририте го разнеле во околните села. Востанието е објавено денес. Македонија е во отворена борба со тиранинот. Од Тадевич борбата почна денес утрото. Ги каниме сите што можат да носат оружје според направениот ред, да влезат во редовите на борците, да живее автономна Македонија, да живеат борците. Поп Трајков во предвечеријето на Илинденското востание учествувал на Смилевскиот конгрес на ВМРО, каде бил избран за резервен член на главниот штаб на Битолскиот револуционерен округ на ВМРО. Тоа значи дека добил високи позиции во Битолскиот револуционерен округ на организацијата. Еден од најзнаменитите моменти во таа негова борба за македонската слобода и автономија е битката на Локвата и Винјари,
близу до Дамбенската планина, односно селото Дамбенин или родното место на Лазар Поптрајков, на оваа планина, на овие два врва се води една херојска борба помеѓу македонските револуционери во заедно со Лазар Поптрајков, еден од водечките личности, и османскиот аскер, еден нерамен бој во кој македонските револуционери покажале невидена храброст. Така што Лазар Поптрајков таа нивна храброст ја опишал во неговата поема «Винјари и локвата», една прекрасна епопеја на македонската борба за слобода. На 31. мај 1903 година Лазар Поптрајков заедно со здружените костурски чети учествувал во битката против турската војска кај местноста Локвата и Винјари. По победата на комитските чети, Лазар Поптрајков ја напишал поемата Локвата и Винјари, во која се опишува битката со турската војска. Пак доаѓам при вас со врвови вишни, по планини жедни низ безводни спили, да видам јас крки и долинки скришни, што крвта ги багри на јунаци мили. Сте честити сега, ве разбудиете на штикови ледни дрнкањето остро и громкото ура, и турчин се смете млад војвода дека командува просто. Во битката на Локвата и Винјари, здружените чети на организацијата од Костурско извојувале голема војничка победа на турската војска. При тоа биле убиени неколку десетици членови од комитските чети, додека турската војска имала загуби од околу стотина војници. Карактеристично за него после оваа битка е неговата идеја да се направат и првите одликувања на Македонската револуционерна организација. После битката се доделени 35 свидетелства за учество во битката, односно свидетелства за храброст. Оваа идеја произлегува од Лазар Поптрајков како реонски началник. Доделени се 35 свидетелства. Свидетелствата биле три вида. Свидетелство за голема храброст, свидетелство за храброст и обично свидетелство. Кон крајот на јуни 1903 година, во Костурско пристигнале членовите на главниот штаб, Даме Груев и Борис Сарафов, кои требало да остварат средба со костурските раководители на ВМРО. Средбата се одржала во Вамбелската планина, при што од костурчани учествувале Чакаларов, Пандо Кљашев, Лазар Поптрајков и Манол Розов. По повод победата на четите на ВМРО на турската војска кај местноста Локвата и Винјари, Лазар Поптрајков подоцна и напишал поема со истиот наслов «Локвата и Винјари», во која што детално ја опишал битката со турската војска и големата победа што четите на организацијата ја извојувале во оваа битка во предвечерието на Илинденското востание. Да останат вечно спомените тешки за војвода тука што остави снага, за чета што тука во часови жешки бој водеше страшен за слобода. Поемата «Локвата и Винјари» е едно потресно сведоштво за чинот на еден роден поет што напишал всушност само едно сведоштво за тие трагични настани на капиталната година на Македонската револуција 1903 година. И не е случајно што професорот Конески ја препеа таа песна, изворно пишувана на бугарски јазик, бидејќи тој беше ученик во Солунската гимназија Свети Кирил и Методи. Блазе си ви велам, вамприсој ладни, што чувте кај грми на пушките екот. Пет векови гласат премрежиња страдни, вик јуначки сега прогласува векот. Поетиката на Лазар Поптрајков, таа е врзана за амалгамот на тој вид на егејска поетичка меморија, што денес ја нарекуваме, и во самата лексика на поемата. Не одам на тука, по терата клета ја чекавме да ја уништиме ние. Ја обзеде радост дружината што може да бие, а не да се крие. С
споредбата на Коневски околу прашањето на Прличев и може би Крвава кошула од Рајко Жензифов, со оваа поема се доживува на некој начин една вистинска историско-поетичка круна на тие четворо стишија во кои што се огледува значи описот на полето на масакрот и се антиципира неговата смрт. Не станат уште од ноќните сништа. Јуначката чета во раните зори. Пред сонце да пекне рој куршум и пиштат и пукот ги стресе високите гори. Поезијата на некој начин е та античка нитка во судбината на Лазар Поп Трајков, бидејќи таа останува единствениот тестамент на неговиот живот и една можност за реконструкција што всушност се случуваше на тлото на Македонија во првата деценија на 20-тиот век. Систури грмеш од стражите предни и купишта турци попагија. Се прснаа сите, исплашени, бедни, што мура се зачу, што мчетата спука. Лазар Поп Трајков го претвори својот живот во поезија и затоа во тој бескрај на тие големи имиња на македонската историја можете да го најдите во споменот на голем број песни испеани за него во егејската традиција, можете да го најдите во Македониумот во Крушево неговото име. Удирајте право да не мине никој од овие наши насилници клети и целата чета го подзеде викот пред тешката сила без уплав да сети. И можете да го најдете во звукот на корстурската традиција од времето кога во костурските цркви работеа истите мајстори што ги насликаа фреските во Охрид и во Нерези и во Курбиново. За одмазда жедна, сплотената чета, со куршуми бие со зборови гласи. Тиранството долу, со слобода света, македонска земја, прославена да си. Лазар Поп Трајков со својата 26 годишна одисеја, со својата судбина и со поемата Локвата и Винјари, препеана од професорот Коневски, на која тој припишува одредена хомеровска димензија со оглед на тоа што меѓу Илијада и поемата на Лазар Поп Трајков постојат милениуми духовна разлика, но чинот на општата историска меморија низ македонската гледна точка преку Лазар Поп Трајков се издигнува на едно трагично рамниште за тоа дека допрва предстоеше разврската историска на еден младич кој што ја однесе во својата бесмртност тајната на една возвишена љубов која што сакаше да ја претвори во поезија. За време на Илинденското востание Лазар Поп Трајков учествувал во сите позначени битки во Костурскиот реон. Меѓутоа, уште во септември 1903 година Лазар Поп Трајков имал жесток судир со турската војска и четите што тој ги предводел во на планината Ниџе, во близина на селото Пожарско-Мегленско. Во таа битка гради во гради со турската војска, четите, комитските чети предводени од Лазар Поп Трајков извојувале голема победа и го пробиле турскиот обрач. Меѓутоа во битката загинал еден од војводите, Манол Розов. Лазар Поп Трајков и неговите соборци и останатите војводи со ножеви им ги ископале гробовите на Манол Розов и на останатите загинати во битката
и селаните од селото Пожарско местото го нарекле Розов камен во чест на загинатиот војвода Манол Розов. По завршувањето на првите востанички дејствија во Костурско, Сдружените чети од Костурскиот револуционерен реон, предводени од Лазар Поптрајков и војводата Иван Попов, значи тие воделе некаде околу 120-тина востаници заедно со нив, продолжиле да се движат во правец на Мариовско. Тука требало да се сретнат со сдружените чети на Пере Тошев, на Ѓорче Петров, и да одработат една заедничка акција за прекинување на железничката линија Воден-Лерин. Лазар Поптрајков и Иван Попов со востаниците тргнале кон Прилепско-Мариовскиот крај. Еве како Ѓорче Петров во неговите спомени ги опишува костурските борци. Грозен впечаток ми направија, што сите беа капнати, голи, боси, како цигани, и насекаде гонети од војската, изгладнети беа како волци. Од 300-400 души што тргнале од Костурско беа останале до 130 души, а другите се одделувале на групи и си оделе во своите родни места. Но спрема прилепските четници предизвикаа восхитеност во нас. Споредувањето беше што тие беа херои спрема нашиве баби. Елан од Вонив не беше убиен. Тие чети, костурските и прилепските, се сретнале во Мариовско и кај селото Чаништа на 2. октомври 1903 година се судриле со турските војски и башибозуци. Во близина на селото Чаниште била водена жестока битка и во таа битка Лазар Поптрајков бил ранет во пределот на устата, при што еден временски период дури не можел да зборува заради тежината на прострелните рани. Во една ваква ситуација се видело дека Илинденското востание е при крај. Борис Сарафов го повикал Поптрајков поради тежината на раните да се повлече со него кон Бугарија. Затоа што не можел да зборува, Поптрајков му напишал само една реченица на Борис Сарафов. Не, мене ме чека пат. Ке се вратам таму од каде што тргнав. Ке отидам да го видам ужасот во Костурско. Ке се вратам кај своите. Овие зборови ја символизираат решеността на Поптрајков да ја продолжи борбата до самиот крај. Тој бил еден од ретките раководители на организацијата, кој во услови на војнички пораз и деморализација поради неуспешниот крај на востанието, не донел одлука да ја напушти Македонија, туку останал да ја дели судбината со својот народ. При враќањето кон Костурско се сретнал со главнината на востаничките сили предводени од Борис Сарафов, кои што имале веќе за цел да се повлечат кон Бугарија. Сарафов од позиција на член на главниот штаб му соопштил на Поптрајков дека востанието веќе престанало, била издадена наредба за разоружување на четите. Меѓутоа Поптрајков заедно со војводата Иван Попов и со некои локални костурски војводи решил повторно да се врати во Костурско и да остане во Македонија, да не ја напушта територијата на Македонија. Тек од новие борби, во Мариовскиот крај, Лазар Поптрајков кај селото Чаниште бил добил една нестрекна прострелна рана во устата и во јазикот, така што еден период речиси бил онемен и не можел да зборува, но сепал не сакал да се откаже од борбата, ниту да замине да се лекува во Бугарија, каде вообичаено нашите револуционери отале таму да се одморат, да се излечат од раните, туку сакал да остане и да го види целиот ужас што се случил во неговиот костурски крај по завршувањето на Илинденското стање, односно некаде во октомври 1903 година. Така тој се враќа во правец на својот роден крај, но морал да побара и помош од некој за да може да си ја лекува раната, и се ориентирал кон местото каде што бил Коте со својата чета,
Поп Трајков, мислејќи дека Коте сепак не е до тој степен одроден, значи неговиот карактер, неговата чесност најверојатно не можеле да поверуваат дека некој може да оди во таква негативна крајност како што нели бил Коте, во кое што стоело дека бил ранет и барал од него да го прими на лечење. Ѓорги Поп Христов на тоа се согласил, но тој пишува дека од неразбирливи причини наместо кај него Поп Трајков заминал на лечење кај Коте од Рулја, за кого не знаел дека преминал веќе отворено на страна на грчката вооружена пропаганда. Ѓорги Поп Христов во своите спомени ги истакнал деталите за убиството на Лазар Поп Трајков. Во Мариова падна убиен Манол Розов, а Лазар Поп Трајков беше тешко ранет. Есента пак се враќаат во Костурско. Добив писмо од Лазар Поп Трајков дека е ранет и дека сакал да дојде кај нас. Го очекував да дојде. Но тој несрекниот, наместо да дојде кај нас, предпочитал да оди кај Коте. Последниот, како стар другар и познат, му ветил Божем да го лекува. Му се доверил. Тој изрод Коте, наместо да му направи другарска услуга и да му даде помош, губива подло и ја испраќа неговата глава на костурскиот владика Каравангелис за 30 Наполеона. Коте од Рулја, препреден, лукав, како што го представува документите, расипан до крајни граници, продаден на грчката кауза и така натаму, навидом љубезно го прима, а потаму ја отсекува ноќта главата и таквата осечена глава ја испраќа токму на германос Каравангелис, јунакот на грчката, македонска, наводна македонска борба. За таквото злосторство Коте од Рулја добил 30 златни Наполеони. Значи Лазар Поп Трајков во тоа негово настојување дипломатски да делува, се помирил со Коте од Рулја и токму таа негова може би таква наивност и желба да ги помири разединетите сили во македонското движење, тоа ќе го плати со собствената глава, ќе го плати со собственото убиство. Потоа главата на Лазар Поп Трајков е предадена на жителите од селото Апоскеп за да биде погребана во една гробница каде што почивале и други македонски револуционери, подосна наречена Бескрсната могила. Маченичката смрт на македонскиот револуционер Лазар Поп Трајков останала трајно врежана и во колективната свест на македонците од Костурско, кои спеале многу песни за тој настан, но и раскажувале предание од колено на колено за тоа како тој го положил својот живот за идејата за создавање на слободна македонска држава. Заради неговиот благ и добродушен глас, како и заради репутацијата како борец против неправдата, Поп Трајков се здобил со голема популярност кај населението и народот го вековечува неговиот спомен во народната песна «Зошто плачиш, зошто жалиш». Имено при посетата на Музеот на македонската борба во Солун, една од централните фигури и личности која се слави како голем грчки херој, заслужен за делото на еленизмот, е Коте Христов, обележан во македонската историја како еден од најголемите предавници на македонското дело. Значи, чудна е таа балканска историја. Од едната страна, грците го слават Коте од Рулја како најголем херој заслужен за нивното дело, а од другата страна, Коте од Рулја за македонската историја представува еден од најголемите отпадници на македонското револуционерно дело, човекот кој го уби Лазар Поп Трајков. Во весникот Илустрација Илинден од мај 1929 година, во една од статиите му се оддавала почит на херојството на Лазар Поп Трајков, а за неговата маченичка смрт авторот меѓу другото напишал. Костурскиот крај беше претворен во пепелиште. Токму тоа го чекаше Коте.
Тој прв се оддели од организационите редови и се сокри во непристапните планини околу родното село. Лазар Поп Трајков во тоа време го напушти местото на битката Ранет. Во битката кај Мариовското село Чаништа, непријателски куршуми беа му ги пробиле вилицата и јазикот. Тој речи си беше онемел. Во таа состојба Лазар Поп Трајков се упати кон скривницата на Коте за да бара за солниште и билка за раната. Коте го прими радосно, но наместо да му даде билка за раната, тој со својата разбойничка пала му ја отсече целата глава. Откако ја отсече, му ја испрати како подарок на костурскиот грчки владика Германос Каравангелис. Навистина, со ликвидацијата на Лазар Поп Трајков, организацијата загубила еден од низините столбови во Костурско. Тој загинал на млади години, во 1903 година, кога имал 26 години. Меѓутоа, неговото име останало врежено во колективната меморија на македонците. Многу песни, многу преданија биле напишани во чест на војводата Лазар Поп Трајков. Во својата бурна биографија, тој младич од Дмбени, кој што учел во Солунската гимназија Свети Кирил и Методи, потоа се вклучува во револуцијата, издржува робије од 4 години, на некој начин е соговорник на целокупниот врв на македонската револуција, почнувајќи од Голце Делчев до Сарафов, до Даме Груев, до Ѓорче Петров. И таа пресечена глава 1903 година всушност е показ за таа капитална година на македонската историја во нејзиниот пораз. За одмазда жедна, сплотената чета, со куршуми бие со зборови гласи. Тиранството долу, со слобода света, македонска земја, прославена да си.